Предизборно, ИСАР сгрижува партиски кадри, обвинија денес на прештипските социјалдемократи. Според нив, предприятието има распишено конкурс за вработување на 59 лица и тоа во услови на превработеност во најголемото комунално предпријатие во регионот. Зошто одлуката за нови вработувања е донесена токму во пресред на предвремените парламентарни избори? Колку средства ќе бидат потребни за обезбедување на плати за нововработените? И дали предпријатието има финансиска моќ да го издржи овој терет, ако се има во предвид дека речиси 50% од вкупниот приход на предпријатието оди за плати и придонеси на неверојатни 400 вработени? ИСАР се гуши во администрацијата што ја наполни СДСМ, возврати Бојаджиев. Тој потенцираше дека во моментов на платен список во фирмата има 310 вработени, наспроти 330 во времето на СДСМ. Предпријатието го раздолживме и предпријатието веќе на нула. Јас не должам, сите фактури што дојдат ги плаќам. Прашањето зошто токму сега ги примаме? Затоа што сега е економски моментот најак. Сега е моментот да се згрижат сите луѓе кои што работат под агенција, а тоа се 59 луѓе, што не значи дека ќе бидат примани тие на работа. Моментално тече оглас, сите имаат право да конкурираат на огласот. За разлика од СДСМ, кога решение добиле 107 административци, сега во ИСАР се вработува во оперативниот дел. Во паркови зеленило, во комунална хигиена, во јавна чистота, а не во администрација. Јавното предпријатие ИСАР ќе работи рентабилно, бидејќи само со овие луѓе кои што им носат парите на јавното предпријатие ИСАР. За разлика од СДСМ кога вработуваш администрација, ние како локална власт вработуваме работници. Наспроти ова, ИСАР континуирано вложува во изградба и реконструкција на водоводна и канализациона мрежа. Гради и онаму каде СДСМ и не погледнуваше. Се прават нови паркови, се инвестира во нова опрема, а го отвори и единствениот зоопарк во регионот, потенцира Бојаджиев.